И поздрав фамилио, јас сум Никикс, добро овте во ново видео. Денеска луѓе правиме еден стори тајм. Одамна не сум правил стори тајм, но овој пат ќе ви кажам како ми беше кога одев на инфузија. Знаете сами дека бев болен до пред една недела, како толку брзо оздравив за овие 4-5 дена. Да, пред се почнато од неделата. Не знам точно кој датум ќе ви оставам секаде датум кој ќе спомнам, на пример, недела, понеделник, вторник, среда, четврток, петок. Недела беше сабајле сато околу 11:30, пиев то време и само станувам, не можев да зборувам, гласот ми беше зарипнат. Значи не зарипнат, јас не можев да речам, не можев. И ајде са пошто, нели, станувам са бајле, се мијам лице, све то, знаете како ше си ојде ред. Станувам, ајде, ај кажи го, станувам уше 50 пати. Си одам долу да јадам нешто, да се спремам едно друго, да снимам видео и само најнаш... Свеѓаш, она, јас да речам, например, сам да речам поздрав фамилио, јас тоа ќе речам поздрав фамилио. Или ќе се мачев едноставно, толку грло ми имаше фатено тој ден, шо не можев, да речам, не можев да се дерам колку шо се дерам се во моментов. Иначе, кликни го тоа, subscribe, дугме доколку не си станат Никикс фамилија, некаква фамилија, можда малце сум ослабил, и како се познават овде. Можда малце сум ослабил, но се враќаме во некаква форма во теретана, а ќе ви кажам и тоа како изгледаше денеска. И ми вика татко, ми кажа, ај да те носам на инфузија или да те однесам в болница. Добро, све, окей, ајде, реков. Може ќе ми биде доста по-добро, што ми помогна другиот ден, но ќе ви кажам и како ишо. Ајде, зошто не, са, пошто јас секој пат кога сум бил болен, не сум одел да речам, не сум одел на такви терапии, едно друго, секој пат сум седел дома, например, доколку сум бил малце настинат, сум одел пак на школу, едно друго, и никој пат не одев толку по болници. Појдовме, све то, ми ја спремија, не беше страшно топ неделата. Тој ден не ми беше толку страшно да речам колку што ми беше на ранните 2-3 дена. Прв ден мене не ми е страшно, други 3-4 дена ми беше многу поќе страшно, но ќе ви кажам и зошто. Све инфузијава, добро се понаше, добро спрема мене, ајде као ми зедоја едно друго, шо за мене стоја. Сајаш ми стадоја инфузија, све тоа окей. Помина како што помина, снимав уште видеа затоа што не кев да прекинам тој дејли аплоуд. Еден ден не кев да прекинам дејли аплоуд, реков мора да снимам, значи. Другиот ден бев токму многу подобрен, значи кога станав са бајле бев и посвеж некако и понасмеан и по многу поќе можев да зборвам. Исто дев на инфузија. Се така до среда. До среда, значи, беше нон-стоп исти инфузии, све исто. Ме превземаја некои други, да речем, доктори, и се ме викат као, ајде ти онак, да ти ставиме се инфузија. Но иглата, како што ми беше и на понеделникот, т.е. неделата, како што ми беше така голема иглата, и нема вез проблем да речам, пошто јас сам еднашка да ме боце на лева рака, а друг пат да ме боце на десна рака, и така нон-стоп се менував. Но овој пат, секоја ме боце на десна, и некако, дали не се поводи, јас не знам шо се јаси во тој момент. И ме боцкан мене овде, значи ме боцкан на десна рака, и само рака ми имаше потечено. Значи ми имаше потечено, си имаше како јапонско јаболко направено. Како јапонско јаболко беше направено. И само гледам ми потек вид ракава, и јас реков да се воздржам, ама не можам едноставно, уше половина сат имав до инфузијата. Се викам као, немој туше половина сат да издржам толку. То печи, да се не премногу, ама печи. И се викам, ајде побок ја дзвонам. После 20 секунди таму викат, ај ако ти пречи, значи те едноставно дзвони. И јас само после 20 секунди, пап, мавање на тоа, на дзвончето, сегаш болит. Потечено олку вака. И плюс се имам белег, не знам ќе ви сликам за да ви докажам. Добро, ајде се то помина, ми ја среди некако, значи толку ми беше буквално подуено и потечена ракава, јас не знам. Дојде другиот ден, каде што ми беше некако најмногу страв, затоа што веќе еднашка бев потечен во ракава, и се со поголема игла пак, со поголема игла, дојде да ме боцке на лева рака. И ајде као она, т.е. не, пак на десна сеннав. За да ме боцнат. Да, пак се нам на десна за да ме боцнат. Све окей, но мислам дека не требаше така да испаднет. Некако баш по-лошо ми испадна, затоа што сагав ја се нашка на ова, нова, и со тегна време тоа да си помени, цвекеш. Какво беше чувството, да речам? Какво беше додека и примав инфузија и сега, после толку време, да речам, последна недела, да се вратам на вежбање? Сегате, не е исто едноставно. Кога одев, например, цела недела на вежбање и кога ја станев од сабајле за да појдам на вежбање, ми беше некако баш
поубав денов, да кажем едноставно ми го подрасипа ова тој однос према вежбањето. Еве, конечно се опоравив и мојме да снимаме видеа нормални, да ме слушате са мене како што зборувам. Нормално, пак сум уште малце, ама тука е како и да е, ники с фамилијата наака. И се, денеска петок, јас да кренам малце поголема тежина, како што и обично си правев, си кревав малце поголема тежина. И не можев едноставно, јас крени, вени ме болја и едноставно не можев толку да извежам. Ама последно на десна рака, каде што ми е потечено, каде што не ми е толку, ама малце се познават како некој белек, кој што ќе гледате и слики. Та, дали беше толку страшно, а речам, не. Но, откако ми потече десна рака, да речам, ми дојде малце страв, реков мора се заозбилам, да се заозбилам и така. Та луѓе, јас се надам дека ме разбравте, шо сав да кажам, дека не треба се плашите, ојте на доктори, доку моите цела недела не сум на школа, по еден радви се шо не си на школа. Дозадно ми беше ова една недела, не излезен од дома. Лайкнете, сабскрибнете, станите Nigix Family. Накратко јас ви ги објаснав овие, да речам, 5-6 дена шо бев дома, шо застанав, едноставно снимав видеа и доколку не можев. И то, рапа-па-па, и рра.